Почитувани присутни, почитувани пријатели на Украина и украинскиот народ, драги пријатели украинци, поминаа две години од почетокот на неоправданата и неиспровоцираната руска агресија врз пријателска Украина. Две години оваа агресија не само што предизвикува големо човечко страдање, туку и флагрантно кршење на меѓународното право и е закана за безбедноста и просперитетот на цела Европа. Две години Украина не само што се брани себе си и својот народ, Украина ја брани и демократијата, слободата, еднаквоста, човековото достоинство, правото на самоопределување и независност во одлуките. Сите ние сме неизмерно благодарни и изразуваме длабока почит за вашата храброст и истреност. Имаме само осуда за руската агресија врз Украина и даваме безрезервна подршка за вашиот отпор против неправдата и злото кои ви се нанесуваат. Се боревме сите заедно и во Втората светска војна за истите вредности за кои се борите вие денес. Не верувавме дека ќе треба да го правиме тоа 70 години подоцна, но можеме гордо да застанеме и да кажеме дека сме повторно заедно на вистинската страна на историјата. Северна Македонија, првиот ден, стои цврсто покрај Украина и така и ќе продолжи. Слободата да се избере и одлучува самостојно и за добробит на своите граѓани е врвен приоритет и вие, и сега, и за секогаш ќе имате нашата поддршка за истото. Секоја земја треба да има шанса да го направи она што го направи и Северна Македонија. Самостојно да го одбере патот на евроинтеграциите и на членството во НАТО и да обезбеди подобра иднина за своите граѓани. Нашата поддршка ќе трае колку и да е потребно. Нема да отстапиме ни милиметар од заложбите да помогнеме најмногу што можеме. Вашата кауза е праведна и заслужува и почит и поддршка. Мирот мора да се врати во Украина. На агресијата мора да и се види крајот. Веднаш и сега. Украина и гордиот и храбар украински народ заслужуваат да се слободни. Заслужуваат да имаат демократска земја која стои рамо до рамо со своите пријатели во Европа. Заслужуваат земја која дели заедничка иднина со Европската Унија и ги дели вредностите и предностите на меѓународните сојузи во кои се определала да членува. Нашата поддршка на тој пат ќе остане силна и недвосмислена. Украина има пријател во Северна Македонија. Вашата храброст е наш поттик секојдневно на сите полиња да помагаме ова неразумна војна да престане и мирот да се врати дома кај вас. Немам дилема дека од ова вие, драги пријатели украинци, ќе излезете победници и дека сите заедно повторно ќе ги славиме демократските вредности на слобода, еднаквост и правда.